Администрацијата од општинскиот сервис на граѓаните и вработените во комуналното претпријатие Водовод наскоро ќе започнат со преселба од старите згради во центарот на градот во дел од објектот Асном, кој претходнава власт го преадаптираше за отворање на Правниот факултет. Преселувањето ќе започне по изработката на соодветен проект и ќе се одвива етапно. Се предвидува први во новиот објект да влезат членовите на Општинскиот совет, кои седниците наместо во тесната и несоодветна сала ќе ги одржуваат во големиот студентски амфитеатар. Преселувањето ќе се реализира брзо, бидејќи адаптацијата и опремувањето не изискуваат големи зафати и финансиски средства. Миграцијата на Советот во Асном, меѓу другото, ќе го растерети сообраќајниот хаос во центарот на градот, особено во пазарните денови. Преселбата на комуналното јавно претпријатие Водовод ќе овозможи отворање на атрактивниот простор во строгиот центар на градот, со уривање на сегашната управна зграда и објектите напротив пожарната единица, заради изградба на катна гаража. Ама за некој подобро, за некој полошо. За старите е поврлко да ојдеме до таму. Па за ние, ако е добро, и за нас е добро. Дека се местат, ако имаме потреба, ќе одиме. Па тука им е тесно, ако мислат дека горе покомотно, нека се селат. Јас сум за. Доминантниот дел од просторот во Асном, општина Кочани, го доби од државата, откако претходно Штипскиот универзитет Гоце Делчев го отстапи заради згаснување на овдешните факултети.